Почитувани сограѓани, од денеска почнува кампањата за изборите кои ќе се одржат на 15 октомври. Како и во минатите избори во 2013 година, мојата кампања ќе биде исклучиво позитивна, афирмативна, ќе биде насочена кон вас, почитувани граѓани. Ќе биде насочена и целна кон секој поединечно од вас, кон вашите проблеми и проектите кои треба да ги реализирам, на основ вашите барања во сите урбани заедници, на секоја улица, во секоја населба. Мора да кажам дека во претходните 4 години покажавме кој стандард треба да биде градоначалник на еден град како што е Штип. Мислам дека она што го сработи во претходниот период е доволно доказ дека ние во наредниот период, после 15 октомври, повторно ќе продолжиме заедно да го градиме овој град. Мојата политичка конкуренција во овие избори воопшто нема да ме интересира, затоа што знам дека мојата програма е онаа права програма која граѓаните на Штип ќе ги доведе да градот биде навистина европски град, да биде уреден град, да биде зелен, чист град со многу проекти и верувам дека тоа ќе го направиме заеднички, почитувани граѓани.